Не ги правете овие пет грешки на плажа. Летото е во полн ек. Плажите се преполни, а сите сакаме совршен тен и безгрижен ден покрај вода. Но, постојат неколку навики што речиси сите ги правиме, а можат сериозно да го расипат одморот. Дали и вие сте меѓу нив? Првата грешка е користењето на парфем пред сончење. Мирисот можеби ќе биде пријатен, но комбинацијата од сонце и одредени состојки во парфемите може да предизвикаат појава на темни дамки на кожата кои остануваат со месеци. Втората грешка е оставањето на телефонот, очилата или кремата за сончење директно на сонце. Високите температури може да ја оштетат батеријата на телефонот, да ги деформираат очилата, а кремата да ја изгуби својата ефикасност. Третата навика е седењето со мокар костим за капење со часови. Освен што создава непријатност, ваквата навика го зголемува ризикот од иритации и инфекции, особено кај жените. Четвртата грешка е чувството дека сме безбедни додека сме во вода. Иако телото се лади, сончевите зраци и понатаму делуваат врз кожата, па изгореници може да добиете и додека пливате. И петата, можеби најчеста грешка, кога ќе почувствуваме жед, веќе сме почнале да дехидрираме. Во летните горештини, организмот губи течности многу побрзо отколку што мислиме. Па водата треба да се пие редовно, а не само кога ќе почувствуваме жед. Летните денови се создадени за уживање, но и за одговорно однесување кон сопственото здравје. Со неколку едноставни навики, ризикот од непријатни последици може значително да се намали.